Некогаш најголемиот празник во СФРЈ, Денот на Републиката, кочанските титовисти не го заборавија ниту оваа година. Денеска е 29 ноември, најголемиот празник во Југославија, Денот на Републиката, денот кога се ударени темелите на Југославија, чиј составен дел беше и нашата Република Македонија. Авно беше почетокот на создавањето на нова Југославија, држава која обедини пет народи во шест републики и две покраини. Авно е еден од поголемите празници кој заслужува внимание и денес да се слави како и на времето. Ако не е бил Авној, немало да го биде ни Асном, бидејќи оттаму потекнуваат сите наредби, задачи, обврски на тогашните републики за одржување на своите заседанија. Пред распорот, СФРЈ се протегаше на 255.804 километри квадратни и имаше 23 милиони жители. На добар дел од нив, некогашната држава сѐ уште им недостига. За Југославија беше убаво. Јас сум 50-та година. Убаво, Титови пионери, со марами црвени, многу убаво беше. Празнувааме по недели, цела недела ни даваа, празнувааме, убаво беше. Не можам да се пожалам за тога, а сега е полошо. Или Денот на Републиката беше, мислам така. Многу ни беше добро тогај за таа Југославија. Ние старите за неа копнееме. Инаку, второто заседание на АВНОИ се одржало на 29 и 30 ноември 1943 во град Јајце. На него присуствувале 142 делегати. Државата која тогаш тие ја формирале функционираше 49 години, сѐ до 27 април 1992 година.